Во интерес на времето, бидејќи веќе со првата сесија малку го пробивме таймингот за јавната расправа во однос на уставните измени, јас веќе би ја отворила втората сесија, која се однесува на уставните измени кои задираат во економскиот дел. Се чини кога зборуваме за парите и дебатите и вниманието е најголемо, но тука се наоѓаат и предложени уставни измени кои според мене предизвикаа и најголеми контраверзии. Јас во воведот ќе бидам кратка, најпрво таксативно ќе ги набројам четирите економски позиции што се предлагаат за измена во уставот. Некои решенија се менуваат, некои решенија се целосно нови. Значи, станува збор за ограничување на јавниот долг до 60% од бруто домашниот производ, заедно во пакет со ограничување и на буџетскиот дефицит до 3% од GDP. Следното решение што се предлага со уставот е формирање на слободна финансиска зона. Потоа, ново име на Народната банка во Банка на Македонија, заедно во пакет со измена на член 60 од уставот, кој што ги регулира ингеренциите на Народната банка, значи се задира и во тој дел со предложените уставни измени, и последен дел е уставното регулирање на државната ревизија, односно државниот ревизор. Ова практично е пакетот на четирите економски уставни измени што ги дава предлагачот. Слушнавме во првиот дел дека дел од правниците од стручната јавност лоцираа на серија правни недоречености, дури се кажа дека дел од нив може да имаат и разорно и погубно дејство за вкупната економија, и не само за економијата, туку и за самиот поредок. Јас би отворила неколку дилеми кај ограничувањата за јавниот долг. Би сакала да го кажам кој е ставот на предлагачот, иако во предложените уставни измени тие образложенија се прилично штури, но генерално власта вели дека со ограничување на јавниот долг и на буџетскиот дефицит ќе се обезбеди контролирано домакинско трошење на народните пари на секоја власт, без разлика која и да е во тој момент. Но тука се отворат неколку прашања, пред се она елементарното, зошто се посегна поменување на устав за нешто што може да се регулира, например, и со закон, па дури и со други механизми, доколку се сака да се обезбеди контрола врз јавните финансии, и тоа не со некој одложено дејство, како што рече професорот Шкарич од 2017-та, туку веднаш и сега. Значи, ние веднаш и сега можеме да обезбедиме со законски решенија контролирано домакинско трошење на народните пари, увид во состојбата на јавниот долг. И уште една дилема во делот на јавните финансии е кој јавен долг ќе се уредува, ќе се бетонира, ќе се утврдува со устав. Дали зборуваме за долгот на централната влада? Кире пред разговоров ми рече да не го велам јавен долг на централна влада, значи долг на централна влада, кој што во моментов изнесува 40,8% и се смета за едно од највисоките историски нивоа. Или пак ќе го ограничуваме вкупниот јавен долг на државата, за кој патем со години немаме податок. Во делот на уставното решение за формирање на слободни финансиски зони, тоа предизвика нели најсериозни, најтешки контроверзии и квалификации. Владата вели дека сустав уредува едно вакво решение, бидејќи тоа ќе треба да представува концепт за да ја етаблира, да ја стави Македонија на меѓународната, на светската финансиска мапа. Односно, на таков начин, ние да привлечеме и сериозни инвестиции, инвеститори во банкарството, во финансиите, во осигурителниот бизнес. Сето тоа треба да донесе нели свеж капитал, па тоа нови вработувања, и сето тоа на крај да се рефлектира врз вкупната економија. Веќе слушнавме ние дел од нас овде ги дадоа и првичните квалификации. Дали преку уставот се отвора патот Македонија да стане офшор дестинација на Балканот? Екстериториалност, паралелен систем на закони, на легислатива, нешто што ќе важи на таа одредена територија, а нема да важи за останатиот дел што е надвор. Зборувам за генерално банкарската индустрија. Концептот на слободни финансиски зони не подразбира значи само тие даночни ослободувања и бенефиции, туку во случајов кога се работи за финансии се отвора она клучно прашање дали тоа ќе значи и влез на нечист капитал, нечисти пари кои што може би се кои по правило се стекнуваат на криминален и незаконски начин.
Следната уставна измена што се предлага е применување на Народната банка во Банка на Македонија, во исто време и со измена на членот 60, кој уставно ги регулира ингеренциите, па поново Народната банка би била задолжена да се грижи за ценовната стабилност во земјава. Последната измена, рековме, уставна регулација на државниот ревизор, со уставно решение се предлага Државниот завод за ревизија да добие својство на државен орган со уставна положба. Јас во овој дел, вака со нафрлање на овие дилеми, би отворила сесијата, би почнала со поранишниот гувернер на Народната банка, еден од поранишните министри за финансии, Петар Гошев. Господине Гошев, пред да ви го дадам вашето време, ве молам она што е најново и најтазе. Вчера во експресна собраниска постапка беше изменет законот за јавен долг, и сега ние си имаме една нова дефиниција во земјава што ни представува јавен долг. Иако ние немаме увид, нели, како што кажав со години наназад, колкав е процентот, што направи владата? Дали отвори некој простор што е поврзан со овие уставни измени сега? Што сменивме вчера во законот за јавен долг? Го прочитав материјалот на Хелсиншки, кој што ми се допаѓа и целосно го делам тоа мислење, нали, насловен како наметнат устав. Јас ќе стајав директно насилство. Нашата ситуација е карактеризира континуирано насилство во целиот овој изминат период од 2006 година наваму. И она вчера, исто така, по врска со измената на законот за јавен долг, е продолжување на насилството. Јас ќе се вратам при крајот на тоа прашање, затоа што сега тие дефинираат што е јавен долг според нивно мислење и тоа ќе биде некомпарабилно со дефиницијата на Меѓународниот монетарен фонд и Светска банка, затоа што таа дефиниција е јасна, меѓународно прифатена и во меѓународните статистики таа се користи. Со тоа, всушност, тие ни кажуваат веднаш дека и оние 60% што ги планираат како евентуална граница, безбедносна за нив, за Македонија нема да бидат 60%, туку ќе бидат може би 65%, може би 70%, затоа што ја стеснили дефиницијата за јавен долг, вештачки го кратат јавниот долг. И тоа е невидена, нечуена работа. И јас тоа не можам да си го објаснам. Тоа е тешка, тешка патологија, тешко насилство. И може да се употребат сите милион вакви термини и нема да биде неточно како квалификација. Но, јас ќе се осврнам на три амандмани на почетоков. Едниот е за финансиските зони, другиот е за јавниот долг и третиот амандман за промената на членот за Народната банка и нејзината основна цел. Ако има потоа нешто за другите, исто така можам да ќе направам коментар. Хелсинскиот комитет констатира две клучни работи во материјалот, што веќе се случуваат со други измени, со други прописи што ги усвојува владата, со техничко-технолошките зони кои што се во рамките на истиот концепт, а тоа е онаа констатација на Хелсиншки комитет дека се повредува принципот на конкурентност. Едноставно, со тие политики не се учесниците на пазарот еднакви. И со овие постојни економски зони и како продолжение со оваа најнова идеја, со овој најнов бисер на владата на Република Македонија. И другата клучна констатација е во материјалот дека тоа овозможува внесување на нечист капитал во Република Македонија. Капитал од нечести активности, стекнати со кршење на кривичното право на многу точки во земјата. Но јас би го додал следното, како продолжение на она што Хелсиншки комитет го говори во нивната кратка анализа, со која што реков се согласувам. Прво,
И Хелсиншки вели не се дефинира зоната експлицитно. Што значи таа меѓународна финансиска зона? Нема де факто образложение. Има неколку реда и прочитавте сите. И тоа не е случајно покрај незнаењето, кое што е голема карактеристика на оваа власт. Предлагачот е свесен за проблематичноста на идејата и сака етапно да ни ја сготви манчата. Главна и речиси единствена реченица во образложението е дека меѓународната финансиска зона ќе го поттикне развојот на финансиските услуги во Македонија и тоа е толку. Но на оваа поента ќе се вратам малку потоа. Второ, и таков каков што е амандманот, не образложението, туку амандманот, со ужасно лоша номотехника, со бесмислености, открива повеќе од тоа што оваа во оваа фаза, оваа влада сака да ни каже што е конечната намера со меѓународната финансиска зона. Таа вели дека зоната се основа со закон. Тоа е првата реченица. Јас предпоставувам, може би и вие, дека законот ќе го донесе парламентот на Република Македонија. Може би има и нешто друго, но е, тоа е логична предпоставка. Но така напишан членот, како што е напишан, мене ми сугерира дека законот, што би го донел парламентот, би можел да се состои само од три члена. Прв член. Со овој закон, согласно амандманот 34, што ќе го усвојат, се основа меѓународна финансиска зона. Точка. Член 2. Меѓународната зона се основа на територија, на дел од територија на Република Македонија, во 50 квадратни километри од граница таа и таа до таа и таа. Демир Хисар или Кичево или се едно. И третиот член да гласи, овој закон влегува со сила на тој и тој ден. И да заврши тој закон. Толку, да му биде содржината. Зошто е можен ваков закон? Затоа што и господин Шкари зборуваше дека основањето, се друго е препуштено всушност на зоната. Основањето и организирањето на зоната, правата и обврските на органите на управување на зоната, посебните судски и регулаторни органи, како и решавањето на споровите на зоната, ќе се уредуваат со акт посебен на зоната. Како ќе се вика, ќе видим, ако го прават тоа. Тој акт, може би, ќе биде донесен од некое собрание на таа зона. Бидејќи тоа се дефинира како целосно независен ентитет. Може ќе биде донесен од некој директорат, ќе го наречат. Може би некој триумфират, може би некој гувернер, не во смисла на гувернер на Централна банка, може би некој префект ќе именуваат таа, може би нешто друго. Зоната применува посебна правна регулатива, освен кривичното право. Даночното, комерцијалното, деловното и граѓанско право на Република Македонија нема да се применуваат на зоната. Регулативата во овие правни области ќе биде доносена со акти на зоната во согласно со највисоките меѓународни стандарди. Супер. Тоа е се што и треба на една држава, речиси. Овие одредби јас ги читам како? Одстапување територија на Република Македонија на странски финансиски компании над која немаме никаква надлежност и од која немаме никаква полза. Се формира држава, квази држава, која ако не е на некоја гранична линија на Република Македонија, ќе граничи од сите страни со Република Македонија. И ќе биде држава во држава, што рековме уште на почетокот, а го рекоа тоа и други аналитичари. После Кримската војна, русите се плашеле дека Америка може да ја освои Алјаска. Па рускиот цар 1867 година им ја продава на американците Алјаска за 7,2 милиони долари или за 4 центи по километар квадратен. Вкупната територија, знаете, била 1,518,775 километри квадратни. Денеска американците знаат дека е тоа една од најдобрите трансакции што Америка ја направила со оглед на
богатствата кои што се утврдени потоа на Алјаска. Сега нашиот Никола планира да оттуги дел, вака на прв пот изгледа без пари. Дури и со плаќање на пари. И од онака големата територија на Република Македонија. Не знаеме дали на неограничено време, не знаеме, ништо нема никакви назнаки. Не знаеме дали на 20 години, на 50 години, на 100 години ќе биде тоа рентирање на територија, не знам што. Немаме информации за тоа. Тие што би дошле, сигурно би барале правна сигурност. Не би дошле за една година, две години, пет години да селат капитали туку така. При тоа не ни кажува што ќе добиеме, освен вообичаено, ќе се зголеми вработеността, нели како мантра што ја повторуваат, и дека оваа реченица во образложението ќе се поттикне развојот на финансиските услуги во Македонија. Но еден од експертите, што го брани амандманот, пред некој ден, во онаа расправа таму, во Академијата, не на Академијата, таа се срами сама да организира расправа како Академија, туку одговара на една нарачена расправа. Тој експерт ни кажа, од оваа страна на владата, финансиските компании во оваа зона нема да ги конкурираат домашните финансиски компании, бидејќи нивните услуги се наменети само за надворешните пазари, односно клиенти. Така ни кажа. Во одбрана на тоа, да не се плашиме дека нешто ќе ни поремети. Значи, нема да собираме даноци од овие компании, инаку зошто би дошле тие тука, или може би некоја трошка, ама пак не знаеме дали трошка ќе имаме, дали ништо, бидејќи не е сообщено тоа. Нема да даваат услуги на клиенти од Македонија, според одбраната на овие експерти, туку ќе работат само за нерезиденти, правни и физички лица. Нема да имаме никаква правна надлежност над нив, се сами си регулираат од даноци до цивилни права и должности. Ќе им изградиме ние од нашите даночни пари инфраструктура. Е, може би ќе вработат некои луѓе од Македонија, но ќе им ги дадат платите што важат за Македонија. Овие што ги утврдуваме како грижлива држава од 120 евра, од 8000 до 8500 и така натаму. Ако е само тоа, ќарот, а според образложението не гледам дека има нешто друго, вреди ли сето тоа да се конфронтира оваа држава со нормалностите во светот, со основните трендови во светот, да се конфронтира или да ги зголемува пречките за членство на Македонија во Европската унија, НАТО интеграција и така натаму. Вреди ли тоа? А во крајна линија повеќе би добиле ако нашите луѓе се вработат во нив, во финансиските компании таму кај што работат, бидејќи ќе добијат просечни плати по 2-3 илјади евра, па од тоа ќе пратат повеќе дома отколку сето заработка тука да ја имаат од 100 евра и 120 и 150 евра. Второ, кон каков концепт и активности се приклучува Македонија со основањето на ваква финансиска зона, вклучително и овие технолошко-инвестицијските зони? Кон каков концепт се определува? Прво, и се става на располагање на меѓународната финансиска олигархија и мафија на услуга. Ке станат они дел од неа, се дел од неа, тоа е, нели, прашање на анализа. Има еден економист, Габриел Цукман се вика, проценува дека тој свет или тој проби свет крие по така наречените даночни раеви актива во вредност од најмалку 10% од севкупниот бруто домашен производ на светот, кој што се ближи кон 100 милиарди, 100 трилиони долари. Значи, огромна сума, а ова е подценета бројка и самиот автор, вели? Подценета бројка, значи, огромна актива
се крие во тие така наречени даночни раеви, над кој, за кои што тие не плаќаат даноци. Заради што нели имаме вакви болести во светот или не, слаб капацитет на земјите да одреагираат државите како социјални држави, како хуманистички држави и така натам. Во 1998 година, всушност Македонија нема да се збогати на овој начин, дефинитивно. Она може да биде само измекерска држава и ништо повеќе од тоа. Не може да ја гради својата репутација Македонија како правна, како социјална, како демократска држава во друштво со субратарој, со кондоминас, со газданини и слично. Не може да ја гради репутацијата. Во 98 година нашиот цил е национален и вети на нацијата 1 милиарда долари. Потоа видовме дека тоа било од така наречената долар дипломатија, која ја практикувале некои афрички деспоти и колјачи во релација со Тајван. Потоа видовме и колку време требаше да се санираат дипломатските штети, што ги претрпевме, како и штетите од лабавите финансиски сделки, не навлигувајќи во личните портфолија на актерите на таа авантура. Второ, со оваа најнова иницијатива Македонија се определува против демократската и финансиската транспарентност. Толку абени зборови кои што ги слушаме во Македонија од сите. И од трупови, и од трутови, и од аналфабети, и од некои што разбираат нешто. Кога експлодираше Кипар, никој не знаеше што ќе излезе од под шеширот. Драмата ви е позната, цената ја знаат кипарските граѓани и даночните обврзници на побогатите членки на Европската Унија. Светската финансиска криза е производ на банкарството во сенка, тоа што го нарекуваат shadow banking, на дерегулацијата таму каде што требало да ја има, на тајните портфолија до кои ревизорите не сакаа или не можеа да дојдат. Тоа е производ, тоа ја доведе финансиската криза и потоа економска, и од тоа ние овде црпиме оправдување сиве овие години зашто работите не ни се подобри. Се разбира, не погоди и нас. Затоа САД во 2010 година го усвои Foreign Account Tax Compliance Act, со кој бара од сите држави автоматско обелоданување на вкупните портфолија што надвор ги држат неизините даночни обврзници. Ја знаете расправата со швајцарците. Ја имаше во медиумите минатата година за да откријат некои досија. Германците им ги украдоа досијата, па така дозна за некои свои граѓани. Затоа ЕУ се мачи со примена на директивата од 2003 година, со која ги обврзува банките во зоната да обелоданувааат податоци за штедните влогови на кои се плаќа камата. Но ова е многу послабо решение правно од ова американсково, затоа што овде бара обелоданување само на штедни влогови што се укаматуваат, а не на сите видови портфолија инвестиции кои што ги чуваат граѓаните, бидејќи имотот го дисперзираат богатите, не во еден инструмент. Со планираната меѓународна финансиска зона, Македонија се определува за идеологијата која ги фаворизира и трговските зони, а не ги пропуштам, се определува за идеологијата која ги фаворизира интересите на најбогатите во светот, на оние 1% од скалата на дистрибуцијата на доходот и богатството, кои, например, во САД располагаат со над 20%, едниот процент во моментот, со над 20% од националниот доход, а во богатството со над 30% партиципираат едниот процент, или пак, кога во периодот пред Првата светска војна, 13-та година, 1% парижани поседувале околу 70% од вкупното богатство, а во Англија истиот 1% поседувал 60 до 65%. Наспроти револуцијата во Франција, тие ништо на тој план не направија. Буди полоша ситуацијата во Франција, во поглед на недоволството отколку во Англија, но и двете се страотна нееднакост. Во такво обштество творија, како што знаете од литературата, Балзак, Джейн Остин и така натаму. Од тоа време, одамна сме ја читале таа книга на Балзак за Чичкогорио, книгата Чичкогорио, во која што главниот лик
растиняк, ја има неговата растинјакова дилема како да стигне до високото друштво. Да студира право, како што треба да се мачи, да се искачува со труд, или да се ожени со некоја богата наследничка, па при тоа некој ако пречи од семејството, по совет на веќе казнуваниот Вотрин и да ја убие. Та, за овој, наеднаш да влезе во високото друштво. Ниските даноци, ослободувањето од плаќање даноци во технолошко-индустријските зони, концептот на рамен данок, новата идеја за финансиската зона, даночните раеви ни светот се патот до кој нееднаквостите познати во така наречената бел епок, кога горната една десетина од најбогатите поседувала на почетокот на 20-тиот век 90% од националното богатството на тие земји. Овој концепт директно води таму, дефинитивно. И сега веќе нееднаквостите во Македонија се нетолерантни. Господине Гочев, ако ми дозволите, јас би сакала, пошто предизвика сериозно внимание овој дел за финансиските зони, доколку се согласуваат другите учесници, ајде малку да го апсолвираме него, па потоа да преминеме на оној втор дел, клучен, што се однесува на јавните финанси. Професоре Беџети, еве рече Гошев, одстапување на територија над која ќе немаме никаква надлежност, значи косење со сите дефиниции на демократија. Професоре, дали ова европска пракса, ставена во европско законодавство, со европски устав да имаме утврдување на слободни финансиски зони? Каде во Европа ги имаме за пример, како функционираат? Добро. Во однос на овај амандман и во однос на ова прашање, јас имам изјасната неколку пати, меѓутоа вака површински, во оценка, првична оценка на таа иницијатива на владата, и е познат мој став дека ако нешто е тотално нејасно по однос на иницијатива, е токму ова. Сето другото можеме и да го препознаваме и покрај тоа што во сите амандмани има штурово образложење. Од типот 2-3 реченици и така натаму. Меѓутоа, овде не само што немаме образложење, за да можеме детално да анализираме и да искристализираме и да создадеме идеја за тој модел на таа зона. Како ќе се создаде, како ќе функционира, а сходно на тоа и кои би биле ефектите од тоа. Така да мислам дека тука на вистина и од најнадлежните кои што требаше да ја дадат овие образложенија, имаат генерални формулации, имаат објаснувања кои што мене ми падна впечаток во делот кога и актуелниот говернер на Народна банка рече дека нема да има надлежности во однос на домицилните институции на финансискиот сектор. Туку ќе биде кон трети пазари, трети лица, тоа што и поранешниот говернер го подвлече, што видов дека на вистина дури и тој или нема јасна слика представа, или па не сака да ја представува таа слика. И сега, ако на вистина тие луѓе не знаат како ќе биде моделиран практично ова иницијатива, јас не би сакал да шпекулирам во даден момент во однос на тоа што ќе биде, ако биде. Дали би можеле ние да очекуваме реакција од Европската унија? Знаете дека од сериозни, вие се упативте на компарација на сериозни европски држави. Ниједна сериозна европска држава нема создадено ваков, би реков, финансиски рај од типот офшор и од типот на модел кој што на некој начин некој одат од една крајност ќе биде пералница на нечиј капитал и пари, па се до она дека на вистина ние ќе имаме голем допринос. Сериозни држави немаат вакви нешта. На Европска унија, па ако сакате и други. Така да немаме ние некоја компаративна основа во која ќе го квалификуваме тоа. Као што гледате и МММ, и сите други мултилатерални институции кои се на некој начин и надлежни да монитерираат финансиската стабилност на државата и на некој начин не се декларираат по ова прашање, веќе имаат непознатини. И јас не би сакал во овој момент на вистина да коментирам нешто што хипотетички, што
ако со многу прашања, додека тие не дават одговор на сите овие поставени прашања кои јавноста беа поставени. Да, во една прилика министерот за финансии во одбрана на ова уставно решение, освен што рече територијално дека ќе биде изолирано, рече никако дека тоа нема да биде зона во која што ќе влегува нечист капитал, нечисти пари, дека сето тоа ќе биде регулирано. Јас многу му верувам. Не е само доверување, не постои нигде, а најверојатно ни во законот, значи ние не може да се веруваме, системот се прави и не се работи на живи мајка. Министерот може да го зборува тоа, но нигде во уставната измена или во законот не стои како тоа ќе се обиде системски да не влегува тука. Добро, претпоставувам потоа ќе има нели законски решенија со кои што ќе се уредува целата. Ексгувернерот отприлика кажа како ќе изгледа и јас мислам дека така ќе изгледа тој закон. И верувајте дека така ќе изгледа. Но ќе се вратиме на тоа во интерес на времето, отприлика ќе се повторуваме за оваа работа и нема да одземам многу време. Искрено ви кажам, на почетокот кога излегува измените се законнав. Реков дека нема да ги коментирам. Јас сум еден од оние што мислам дека тоа е фрлање на магла за да ние денеска, еве и денеска си играме со нешто. Да имајте во предвид кога се донесува, имајте во предвид кога беа, односно кога се објавиа. Во предвид веднаш после изборите дека се работи за период во кој што се знаеше дека опозицијата на пол период сигурно нема да биде во парламентот. Кога беше во една своја експанзија една или неколку афери врзани со прецеона од Македонска банка. Но сепак, знаете, оваа покана не можев да ја одбијам и пусто не се чути и така на тоа мора да кажеме нешто. Иначе, влегуваме и влегиќе сме влезени во таа замка, денеска ние разговараме, денеска ние де факто веќе може би по порталите платените усти на овој режим кажуваат дека еве постои дебата, дека еве оние најверојатно веќе пишува платеници со странски пари место да копаат патишта, сега да отвараат фабрики и слично таму нешто зборуваат и напаѓаат владата. Но не се, значи влегуваме во можеби во таа замка, но на некој начин мораме да го говориме ова. И многу кратко ќе завршам на оваа тема. Малце можеби помнам во последниот период две од овие измени ги очекував дека ќе се донесат многу порано. Може би гувернерот не се сеќа. Премиерот Груевски уште многу одамно, уште како шеф на опозицијата, јас се сеќам на една средба во собранието, неформална средба или не знам по кој повод, седевме тројцата заедно и уште тогаш опозиционерот Груевски му спомна на гувернерот дека подхитно треба да се промени името на Народна банка. Значи, зборуваме за најбенигниот промена, најбенигната промена, бидејќи тоа е ресидив од социализмот и така натаму и така натаму, говори на тоа што одговори дека тоа е будалаштина, дека ништо суштински не менува. И очекував дека веднаш со доаѓањето на овој актуелен гувернер ќе дојдеше таа измена. Значи бев сигурен во тоа и втора ова која што збозуваме за слободните економски зони, во принцип ова е стара идеја која што ја изговорил првпат сериозно се надевам господин Љупчо Георгиевски. Идејата на Љупчо Георгиевски, они сега велат англосаксонски, мешат Луксембург, Лихтенштајн, кого веќе кажуваат кои правила, господин Љупчо Георгиевски зборуваше за цела територија и дека Македонија може да функционира натаму по принципот на правилата на Кипар, ако се сеќавате. И во принцип, требаше некое време да помине за да ова се направи оваа промена, да не изгледа дека е нешто што му се удоволува на Љупчо Георгиевски. Оваа измена, значи зборуваме за измената за финансиските зони, според мене е само влегување во играта или испорачување на она што може ќе ја надминам сега оваа академска, речеме, средина и може ќе кажа нешто подруго, влегување во играта на кумовско-фамилиарната партиска олигархија, која што веќе има проблем со тоа како криминалните средства да ги крие негде надвор и сега наоѓа прибежиште тука. Верувајте, ми немам докази за тоа и да имам страшно да денеска да ги кажуваш, веќе одредена и земиштето на каде што ќе се наоѓа таа зона, затоа што знаете како после глупаво да давате пари на некој друг, туку повторно тие тоа земиште кое што треба да биде издвоено негде, може Мариовско и така натаму негде. Веќе е тоа направено, веќе се знаат
кои ќе видат инвеститори таму и така натаму, така да целото тоа ќе се затвори во ова предето. За Македонија ова уставна промена носи ништо добро. Ти Кире веќе кажа. Како? Ти кажа веќе, ти рече не, да не се кажа, ама ти кажа. Добро, само краток коментар. Ке чекаја кривична пара? Во печатот прочитав две тези денојве. Едната дека овие уставни амандмани се спин, другата дека се блеф. Блеф, демек, ќе се договорат на крајот, Груевски и Ахмети ќе ги повлечат. Тоа е едната теза. Другата дека се спин, во смисла на тоа дека се фрла некоја прашина за дебата, да се одвлече вниманието од главните проблеми на Република Македонија, а дека овака се тера споредно. Јас не верувам ни во едното, ни во другото. Ова е матрицата на оваа власт. Таа го јавнала конјот на апокалипсата и тоа се вклопува во целиот концепт на нивно дејствување од доаѓањето до денеска. Така да имало дебата, немало дебата, тие ќе го истуркаат тоа. Ако нема дебата, уште подобро. Уште подобро. Така да јас мислам дека треба да има многу дебати во Македонија, не дека за тоа дека ќе го спречат тоа, туку за да се зголемува свесноста на овој народ за тоа што ни се случува, бидејќи само ако се промени свесноста кај луѓето, ќе дојде до промена. Ако тоа не се случи, така и Грамши вика, кој не го читал, ако не се случи тоа, нема да има промени во Република Македонија. Прво тука треба да се прекрши кај луѓето. За да се прекрши треба дебата. Не една, илјадни дебати треба за тоа што ни се случува во Македонија. Гушев, уште малку да се задржиме во делот на финансиските зони. Еве сега гледам од концептов што сум го правила. Значи, ние во моментов имаме слободни економски зони, најавивме туристички зони, се најавија зони во здравството, можеби сега ќе имаме и зони во образование и не знам каде. Зошто само овие зони ги изолиравме во устав финансиските зони? Значи, овие други зони не се... нема да се регулираат со устав, а веќе се дел од европските извештаи на Европската комисија за напредокот на Македонија. Значи веќе на тема дискриминација, нееднаквост, фаворизирање, ние имаме оценки и препораки од страна на Европската унија. Затоа што првата изјава која ме праша за оваа работа, реков ова е многу посериозно од тие технолошко-индустријски зони. Ова е многу посериозно. Овде имаме комплетна речиси екстериториализација на дел од Република Македонија. Имаме држава во држава. И затоа им треба посилна подлога да се оправдаат дека тие се во рамките на уставите на законите на Република Македонија. Им треба поголемо оправдување. Затоа што би било огромно кривично дело да го прават тоа што го прават, ако барем со нешто не се обезбедат. Така, професоре Беджити, во делот на јавните финанси, предпоставам, ке имате повеќе да кажете и ке сакате, значи ограничувања кај јавниот долг до 60% од бруто домашниот производ, да ги повторам бројките, 3% на буџетскиот дефицит од GDP. Дали се ова стандардизирани лимити за ограничување? И она што е интересно, што го спомена професор Чкарич, значи сето ова дисциплинирано трошење, механизмот за дисциплинирано трошење, ќе стапи на сила некаде 2017-та, значи од сега за 3 години. Јас лично мислам или припаѓам на тие мислители кои што смета дека предлогот на ваквите амандмани е направен на некој начин телимично, комбинирано, да се дефокусира одредена дискусија за да се остваруваат некои други полесно. Може би е наивно, но и денеска ова покажува дека делот на предлозите амандман за финансиски зони, слободни финансиски зони, ни го покачи адреналинот на тоа ниво и мислам дека ќе биде најголем фокус и во јавноста и во дебата на однос на како пристапивме ние. А во суштина, тоа што највише реално можно е да се направи е токму во делот на овие лимити и ограничувања на јавниот долг и буџетскиот дефицит. Имено, познато е во теоријата уште од минатиот век, Адолф Вагнер има една многу добра изрека која вели дека создаден од него законот за перманентно зголемување на јавните расходи или на буџетската потошувачка или на јавната потошувачка. И тој го разложува тоа дека најдобриот свет
идеалниот свет на секој политичар е поможност да троши, ама да не покачува даноци, да не зголемува даноци, што јас во наше, би рекол, локално, локален амбиент би го преформулирал да троши непродуктивно и нерационално, а поможност као бајаги да личи дека не зголемува даноци. Ама као бајаги, затоа што намаливме стапки, проширивме основа. И тоа денеска знаемо на некој начин како се прави. Така да, основното прашање во делот на зашто ни е потребно регулирање на јавниот долг и ако ни е потребно, зашто од 2017-та, ми е основно прашање што сакав тука да го отворам и да го образложиме. И колку е тука лицемерие во однос на овие работи. Да ве подсетам, последните 4-5 години, оваа гарнитура и актуелните надлежни институции, преди се министерот за финансии, цело време не убедува како образложение на непродуктивната и зголемена постојана потрошувачка со потребите на кризно време. Државата треба да троши, државата треба да нели потикне економијата, што и јас се слагам, освен со тоа дека не со ваква структура на потрошувачка, со сема друг вид на потрошувачка. И нели сега ова е чиста клеричка демагогија од типот не правите го тоа што јас го правам, туку тоа што јас го велам. И во оваа ситуација, токму истиот тој ни предлага да правиме ограничување за да нели бидеме по домаќинско однесување, државата да не ја изложиме во ваква и онаква ситуација, нешто што цело време наназад го правеа и оставаат уште 2-3 години простор да го прават до тој лимит. И тоа се нам според новата методологија на пресметка на јавниот долг, според новата измена на законот за јавен долг. Се планира дека до тој период ние по новата методологија точно ќе го постигнеме кровот, плафонот и нема више потреба понатака, односно нека му се мислат кој ќе дојде. Што ќе се случи во овај период? Кој може да нагаѓа? Кој може да ги знае што ќе бидат економските циклуси наредната година? Во вакви неизвестни, неизвесен економски, макроекономски амбиент надворешен. Гледате што се случува, значи Украина, што се случува во другите делови во светот, а ние директно сме на некој начин поврзани со нив. Што ако нам ни се потребни евентуално по експанзивни фискални политики, па да ги и прекорачиме овие граници? И крајот на краишта, зашто ни се вакви формални граници, кога таквите формални постојат? Постојат, според Мастришкиот нели, и Копенхашкиот договор, точно во овие нивоа цензуси. Меѓутоа, дури и земите членки на Европска Унија не ги почитуваат. И со право не ги почитуваат, зависно од потребите и економските циклуси што ги имаат. Зашто нам тоа ни е потребно и зашто на овај начин? Речи си, нема, би рекол, друга економска тема која предизвикува досега и во теоријата поголема дискусија од јавен долг и буџетски дефицит. Како, колку, од кај ќе се финансира, на кој начин, како ќе се менаджира, сите се овие теоретски прашања кои што највише дури заслужуваат и имаат дебата. Еден од најпознатите, би рекол, најновите истражувачи во ова област, вели, постојана наклонетост на некои држави, анализирајќи земните членки на ОЕЦД, кон големи дефицити и со тоа јавни долгови, според него, а тоа е харвардски професор Алберто Алесина, е потешко да се образложи и оправдува со економски аргументи. Тој повлекува дека кај овие држави повеќе се во прашање политичките причини и аргументи отколку економските. Што е факт. Чини ми се дека Република Македонија, и не само, во последните 5-6 години е типичен практичен пример на ова фискална најнова теорија. Како што се случува? То исто така подвлекува дека коалициските и нерационалните компромиси меѓу нив во однос на потрошувачката не можат да се консолидираат во своите јавни финанси во брзо очекувано време. И да довршам само со границите, пошто тука е идејата.
Познати се во теоријата три основни критериуми за ограничување на јавен долг и буџетски дефицит. Тоа се, првиот е фискалната граница, кој обично ги детерминира нивоата по основ на камати врз даночни приходи, камати врз јавните расходи, како и однос на јавниот долг врз јавните расходи. Според мене, групацијата на најважен индикатор за вкупен јавен долг по основ на на фискалната граница е моќта на државата да може да одговара кон долговите. Но ова се формалните граници во кои ние сакаме многу чврсто да го правиме со устав. Која е другата граница? Другата е така наречена граница на формално ограничување на јавен долг, што сметам дека ова што кај нас се предлага апсолутно е неефикасно, апсолутно непотребно, туку не компарира со динамиката и очекувањата во делот на моделот на економскиот развој што се планира. Дури е контрадикторно со моделите на економски развој што државата ги планира. Контрадикторно со самата стратегија, фискална стратегија, па и другите развојни стратегии. Тој критериум кој треба да го имаме предвид, ние го нарекуваме оптимална граница, тоест економски граница, што е најсоодветно. Таа граница подразбира ниво кое овозможува најдобро користење на економски потенцијали на една земја. Потоа подразбира подобрување и изголемување на тој потенцијал, но истовремено и реализација на посакуваната оптимална распределба во една држава. И зашто тогаш ние да не се ограничиме врз основа на ваков критериум, кој што е типично економски, типичен за мали држави, немочни, неконсолидирани фискални и кој што има толку огромна дисрамнотежа меѓу потребите за економија и потребите за социјала. И го гледате ние, додека се фокусираме во дел на економски акцент, се повеќе надуваме социјалната димензија. Значи, дури за една типично левичарска, овај десничарска влада, предлага буџет кој што е апсолутно левичарски. За перка 3 милиарди евра со последниот буџет за социјални трансфери со новиот. Гувернер, поранешен гувернер, ве прекина во првиот дел, во делот на јавниот долг. Не може и само Петар, да кажа. Можам и само Петар или Гошев, можам, така, без господина. Значи, ве прекина во првиот дел за уставни ограничувања во делот на јавните финанси. Еве, спомна и професорот Беджети дека тоа се сепак некои стандарди на ниво на Европската Унија, усвоени овие лимити, но дали тие одговараат за капацитетот на македонската економија? Значи, потребно ли ни е сустав бетонирање на јавните трошења во смисла на гаранција домакински дека тие пари ќе се трошат? Еве, кондензирано што мислам за овој амандман. 3% и 60% се границите од Мастришкиот договор и владата ги превзема и наводно ќе ги почитува тие граници. Во амандманот има и исклучоци, во исклучителни ситуации, тоа може да се пробие, ако се случи нешто на што пред малку предупреди господин Беджети. Единствен аргумент за овој амандман е тоа што тие можат да посечат неколку земји дека тие имаат фискални правила вградено во нивните највисоки акти. И толку приказката за тоа завршува. Не постои ниту еден друг аргумент за воведување на фискални правила во Уставот на Република Македонија. Прво, нема единствен и јасен одговор за тоа колкав може да биде јавниот долг на една држава. Нема прецизен одговор, теоријски дефиниран, стручно, консенсуално прифатен и така натаму. Тоа не постои. Одговорот секогаш треба да се бара преку континуирана демократска јавна дебата и промислување во рамките на ограничувањата што се испречуваат во дадениот момент во рамките на целите на едно општество што сака да ги оствари во одредена етапа на својот развој.
но тоа бара демократско општество. Не автократско, не деспотско, не криминално. И преку таква дебата, вие поконтинуирано оценувате и преоценувате дали сте во безбедни граници или не сте во безбедни граници. Дали трошите рационално или нерационално. Второ, капацитетот за задолжување е различен на секоја земја. На секоја земја. Границата од 60% од БДП впишена во договорот од Мастрих како обврска за земјите од еврозоната, не за овие надвор, никогаш не е објаснета од стручно-теоретска гледна точка. Таа граница не е еднакво безбедна и еднакво ризична за сите земји. Истресена е по чувство, главно поради воведувањето на еврото во заедница која што не е држава. Тоа чувство, тоа знаење дека нема држава со фискални ингеренции, со комплетни овластувања за да интервенира и како една предпазливост, ќе рекле членките во тој момент при усвојувањето на договорот, е 60 нека биде. И тие немаат ни едно теоретско објаснување. Не можете да прочитате никаде таква работа. Четврто, направените емпириски анализи говорат дека се случиле бројни банкротства на држави на ниво на јавен долг значително, далеку под 60%. И јас ја спомнувам, повеќе пати има и други, книгата на Рајнхард и Рогов, ги знаете тоа се, светски економисти, кои што 800 години банкротства анализираа и кои што можете да видите колку пати банкротирала Грција, на кое ниво, Русија кога банкротирала, латинско-американските земји и така, и ке видите таму, надалеку под тоа ниво има едно чудо банкротство. Ако некој продава теории дека ова нас не обезбедува. Петто, беспредметно е да се говори за ниво на јавен долг и да се вели дека ова за нас е оптимално, ако нема одговори на некои други предходни важни прашања, како на пример, со колкаво јавно богатство располага една земја? Со колкаво јавно богатство располага Македонија во однос на националниот доход и одделно како маса? Имаме ли бројка ние за Македонија? Има ли проценка за националното богатство? Има ли статистика? Има ли истражување за тоа? Нема. Не постојат. Колкав е износот, вредноста на приватното богатство во однос на националниот доход и на националното богатство, јавно и приватно заедно, во однос на националниот доход? Оти ако заглавите утре, вие треба да имате база од каде треба да земете да го покриете тоа што го должите, инаку ќе ви ги запленат сите бродови, летови од странство да си ги наплатат долговите. Значи треба да знаете која ви е масата, капацитетот. Колку може да издржат луѓето во Македонија да ги репнете сега после овие авантури, да им ги качите даноците на имот, на доход и така нато. И треба да имате анализа за тоа. Аргументи треба да имате за тоа. Каква е меѓународната инвестициона позиција на државата? Еден индикатор што го објавува Народната банка од пред неколку години го воведовме. Што покажува овој показател? Меѓународна инвестициона позиција. Овој показател покажува колкава е активата на една земја, во случајот на Македонија, во странство. Колкави побарувања по разни основи има Македонија од странство. Во вид на акции, во вид на хартија од вредност, во вид на депозити, во вид на инвестиции директни и така натаму. И колкава е активата на остатокот од светот во Република Македонија? Што покажува анализата на овој податок? 2006 година ние сме биле во минус 37% од бруто домашниот производ. 2014 година тој минус е над 60% од бруто домашниот производ. Например, разликата е близу 5 милијарди во полза на странците што поседуваат во Македонија. Овој концепт на распродажба, концесии, отстапки, 300 чуда, овој концепт ја прави Македонија се повеќе поседувана земја од странство. И вие тогаш не можете да водите економска политика туку така. Вие ќе се изврзете со сите тие договори и обврски. Ве поседуваат.
овие луѓе не разбираат што е глобализацијата. Во глобализација има губитници, има добитници. Овој концепт наш е губитнички концепт. Ние сме на страната на губитниците. Шесто, фиксирањето на јавниот долг го невозможува водењето на антициклични економски политики. Спомна господин Беджети. Во добри времења вие треба да штедите, да акумулирате. Во лоши времења вие треба од акумулираното да интервенирате, да вбризгате. Ако вие сте оценили дека е ризична, ризично ниво 60% и го достигнете, и ако треба наново да интервенирате, каде ќе одите? Што ќе направите со земјата? Уште еден свеж пример. Србскиот јавен долг во овој момент е 63% од бруто домашниот производ. Еве ја границата. Србите денеска ги намалуваат платите и пензиите, дефицитот им е голем, треба преговараат со Меѓународниот монетарен фонд, не можат да ги исплаќаат на ниво од јавен долг 60%. Македонскиот јавен долг се ближи кон 60%. Сите скриени, ако се откријат, тој е значително над 50%. Не постои законска и уставна норма која може да ја заштити земјата од прекумерно задолжување, ако земјата биде начекана од неодговорна власт, а Македонија е начекана од неодговорна власт, сите други го возможуваме тоа, каква што досега се покажа оваа гарнитура. Ако нема здрави демократски институции, ако нема доволно свесност за тоа што ни се случува, што ни се прави. Било што да пишува во кој закон и устав, неодговорна власт ќе го сгази. И уставот на Сталин беше демократски устав. Па изеде повеќе од 20 милиона руски крем граѓани. Еве го најновиот доказ. Тие ни велат 60% е границата на јавниот долг. Вчера насилнички носат закон за измени на законот за јавниот долг, во кој што ја редуцираат дефиницијата и тие 60% што мислат да ги стигнат за да ги завршат овие проекти небулозни, нема да бидат 60% веќе во истиот момент. Тук ќе бидат 70%. Значи, сега имаме врска со јавниот долг два основи за фалсификат. Првиот е, не ги даваат и натаму сите податоци. Постојни. А вториот е, дефиниција, која што не важи за другите земји, за меѓународната заедница, ќе важи за Македонија, што нема да ја одразува истинската состојба. Така, ете тоа мислам во врска со овој амандман. Практично со вчерашните измени на законот за јавен долг, од дефиницијата јавен долг, иако ние ги немаме достапни тие податоци за вкупниот јавен долг се уште, се изема чинам Народната банка, долговите на јавните предпријатија за кои што не гарантира државата, тука останува нелогично прашањето како може државата да не стои за државно предпријатие кое што се задолжило. И без разлика и да нема некоја формална гаранција, нели се изземаат оние краткорочни кредити на Македонската банка за поддршка на развојот. Наумов, вчерашниот ден е само нешто што, кажаме, смислен чекор за ова што се случува, нели, околу устаните измени. Внимавајте, ние имаме последните три дена, не може да исчитаме што се случува на економска сцена условно. Значи, имате во три дена ребаланс на буџетот, одма веднаш тоа имате предлог за нов буџет и имате измеѓу нив криминално носење, шверцерско носење на закон во кој што ги изигрувате сите, внимавајте. Со овој закон сега вие ги изигрувате некои должници, односно се извинувам, кредитори во држава кои знаат дека секогаш кога позајмувате средства на нешто што е чедо на државата по било кој основ, значи мајка е државата како собственик, утре таа кажува дека можеби не гарантира за тој долг. Но
да се вратиме на темата. Теоретски може да зборуваме за тоа, стварно за секоја земја колку е нивото на јавниот долг, што таа може да го поднесе и што може економијата нејзина да поднесе, но имаме друга тема. Да претпоставиме дека е 60% нешто нивото од јавниот долг и 3% од дефицитот, кој што треба еве Македонија да се стреми, имајќи прво предвид дека Мастришкиот договор таков. Внимавајте, перверзијата на оваа влада со оваа уставна промена е следна. Од самостојувањето до сега, од 93-та година, од тие кризни години до сега, оваа влада првпат го руши Мастришкиот договор со 3% дефицит, освен 2001 и 2002, кога ги знаеме што се случуваше. Во сите предходни години, никогаш буџетскиот дефицит, номиналниот буџетски дефицит, не бил над 3%. И оваа влада и тргна со тоа. Во сите своји експозија кажуваше... Не бил над 3%. Над 3%, освен 2001 и 2002. Непланиран тогаш. Непланирано заради вакато. Ни една година од 93-та до 2012-та, значи за прв пат 2012-та, тој ја надмина 3%. Оваа влада го сруши тој критериум. И не само што го сруши. Таа рече, го сруши во годината во која беа исфрлени пратениците од парламентот. Тогаш прв пат, односно, се извинувам, таа година, 2012-та, ние надминавме 3,9. Минатата година отидовме, ако цело време се лажеше како биде испод 4,1. И оваа година, ја се сомневам дека ќе биде испод 4%. И сега таква влада една, вели, вие сакате да ја веруваме, како што велите вие, дека натаму има за желба да го ограничи буџетскиот дефицит. Тоа е перверзија. Ако одиме за јавниот долг, видете, самата, еви да речеме дека е тоа ова уставна материја. Внимавајте, они се вадат на едно нешто, дека некои од земјите во Европска Унија го имаат во Уставот, ќе ви објаснам на крај малце постручно и да не ве гушам со тоа, што тие имаат во Уставот. Другите држави имаат нешто друго, бидејќи видите, самиот Устав, еве и да речеме нека 60% е добро нешто и да не се надмине. Нема ни еден механизам како вие да не стигнете до тоа. Што се случува? Значи, ние дента која ќе добиеме податоците дека е 60% надминат јавниот долг, што се случува утре дента? Прекршен е Уставот, која преземе одговорноста и што понатаму, како ќе се вадите вие од таа приказна. Единствено нешто логично, што оваа влада нема да го направи, но да им кажеме што има во другите законодавства на оваа тема. Ќе извлечам многу кратко, само едно. Најдобар е примерот на Словачка, Полска е исто слична. Под 4 реченици ќе ви кажам што се случува таму. Таму во закон, во нивниот закон за фискална одговорност, најпрво, јавниот долг е дефиниран така како што е дефиниран во Европската Унија. Тоа е првото. Второ, и они имаат таму дефинирано дека долгот не смее да надмине 60%. Но пред тоа, со закон, имаат дефинирани уште 4 референтни стапки. Реки, што правите вие кога ќе дојде 60%? Готово. Аквариумот се ствари, стана рибља чорба. Значи, имаат 4 референтни стапки. 50, 53, 55 и 57. И децидно во закон запишано што се случува. Кога ќе дојде јавниот долг, дента кога нивниот завод за институцијата за статистика ќе објави дека долгот е 50%, јавниот долг е 50% од бруто домашниот производ. Министерот за финансии веднаш мора да има експозе во кое што ќе каже зошто се случило тоа и кои мерки ќе ги превзема. Тоа е најблагиот момент. Кога ќе отиде 53% од бруто домашниот производ, во законот стои обавезно, ова не ми е на може малце ќе изгресам што зборувате, обавезно сманување на платите во државниот сектор. На ниво од предходната година, доколку биле помали предходната година. Ако не биле помали предходната година, значи ги намалувате по дефолт. Значи, задолжително намалување веднаш од предходната година на платите. Веднаш дента, значи, утре дента се носи таа одлука која ќе добиете од статистика дека долгот ви е 50%. Одиве наредната скала, 55% кога е. Вели, да се замрзнува. Веднаш се замрзнуваат јавните расходи најмногу на нивото од предходната година. Ништо повеќе од тоа. Значи се замрзнуваат и не смеат да надминат она што било од предходната година. Одиме на 57 од бруто домашниот производ и дефинитивно се кажува дека идната година морате да имате најмалку избалансиран буџет, а пожелно или најверојатно треба да имате суфицит.
и внимавајте, дента која ќе дојде и заводот ќе објави дека е 60% од бруто домашниот производ, автоматски утре дента се покренува доверба на владата. И тоа значи дека паѓа владата. Во принцип, во демократски држави, тоа значи тоа. Внимавајте, овакво нешто, значи вакво нешто има логика. И тоа, внимавајте, овде е внесено во закон. Слично е и со Полска. Полска има еден друг проблем. Европската унија го прифатила тоа кај нив. И они си играат малце со дефиницијата на јавниот долг. Полска вели не влегуваат во јавен долг долговите на нивниот фонд за патишта и фондот за железница, но од друга страна па внесуваат во него некои други долгови кои што па по дефиницијата на ЕУ не се такви и тука негде се израмнуваат, значи пак може би доаѓа до слична бројка. Но и таму постојат овие референтни стапки. Внимавајте само што Словачка вели вака. Од 2018 натаму сите овие референтни стапки, секоја наредна година, значи наредните 10 години, за 1% поен треба да паднат. Законски треба да паднат и вели вака дека за 10 години после тоа треба да дојдете дека алармантното ќе биде на 50% од бруто домашниот производ и ќе падне владата, а овие ќе одат надоле 40, 43 така натаму од 2018 до 2028. Вакво нешто има логика, но вакво нешто ова влада не може да помисли да го направи, но мислам дека некоја наредна влада доколку воопшто може да го да направи деконтаминација на ова што не се случува, треба да направи вакво нешто. Иначе во уставот на некои држави, да, тоа стои, они се вадат на тоа што кажа, а никогаш не ни кажува за што се работи. Германија вели дека го дефинира, но целата Европска унија, имајќи во предвид дека и се случи тоа што и се случи долничката криза и велат дека ваквите ограничувања на номиналниот дефицит не се дека и со 3% дефицит не вродија, односно овозможија да некои држави западнат во долничка криза. Оперираат со еден друг момент, нешто што се вели структурален буџетски дефицит. И тука, тоа е една друга дефиниција, немерлива, малце проблематична, малце субјективна, значи структурален буџетски дефицит, каде што го дефинираат дека не може да биде над 0,5% од бруто домашниот производ. И, например, Германија вели дека да, во устав ќе внезе структуралниот буџетски дефицит, да не биде повеќе од 0,35%, нешто слично прави и Австрија, и Франција, која нешто по се извинувам Шпанија која што нешто погоре го дига на 0,4% од бруто домашниот производ, но зборуваме за структурален буџетски дефицит, значи дефицит во кој што другите варијабли економски се тргаат, значи структурното влијание на дефицитот што да, влијаат на овој номинален се различни. Благодарам. Наумов, ќе ве прекинам во интерес на времето, сакам уште малку да останеме на тема на оваа тема за јавните долгови, јавните финансии, додека зборуваме за уставни ограничувања. Ние, впрочем, во јавноста не знаеме колку изнесува вкупниот јавен долг на се што значи држава. Значи, не само на централна влада, тука се општини, фондови, јавни предпријатија, па дури и монетарната власт. Не случајно го велам ова во неодамнешната оценка на кредитната агенција Fitch, освен ели што дојде добра вест, се потврди кредитниот рейтинг на Македонија со BB+, чинам, така беше оценката. Имаше еден дел во оценката каде што се вели вкупните гаранции што ги дава владата за кредитните задолжувања на јавните предпријатија изнесуваат 8% од GDP. Некаде тоа ги правевме пресметки околу 640 милиони евра би била, значи се она што е на име на јавно предпријатие како кредит со гаранција од државата. Ќе почнам од поранешниот гувернер Гошев, според вашите проценки во моментов, колку должи Македонија, односно се што значи држава по сегашната дефиниција? Не знам колку должи Македонија, но таа должи многу повеќе од ова што владата покажува. Бидејќи еден дел го знаеме, а еден дел го добиваме ни секојдневни информации со луѓе од општини, со луѓе од предпријатија, бидејќи се што не е исплатено на време, се така наречени ариерси, тие влегуваат во долгот. И кога беше спомнат та бројката за дефицитот, 3%, 3,5%, 3,9% демековаа година, ни една бројка од тие не е точна, суштински. Ако вие ги криете обврските, вашиот дефицит е поголем. Значи, ние не го знаеме. Затоа не го знаеме кумулирањето и на вкупниот долг. Јас со некои луѓе разговарав и што би направил јас како Европска унија која што мониторираме
правиме извештаи, утврдуваме состојби. Владата не и дава на Европската комисија точни бројки за јавната администрација. Колка број? И тие не знаат. И гледам некои апроксимации во последниот извештај, демек 25% од вкупниот број вработени. Ако е тоа, само тоа е 160.000 и повеќе. Ама владата има една чудо армија вработени луѓе по договор, што не се на платните списоди, туку на материални трошоци се таму, и таа бројка не ја знаеме. И бидејќи не и го даваме тоа на Европската комисија како точен увид доказ, јас им велам тие треба да напишат дека 300.000 луѓе се вработени во администрацијата и дека долгот, бидејќи не ги давате сите бројки, еве ние мораме, принудени сме на апроксимација да одиме. И нашата апроксимација е дека вие имате долг од 60%. А тие тошке скокнат. А, па чекайте, не е толку. Па ако не е толку, докажете ни дека не е толку. А ја да дозволам како институција да ме деградираат на тој начин, што ќе не мамат, ќе не лажат секој ден, а тие трошат даночни пари од европските обврзници и пишуваат извештаи неточни. Тоа исто така е неодговорно од нив. Значи, бројката можеме само да погодуваме. Таа дефинитивно е над 50%. Колку точно не знам. Еве, во сегашната присметка, например, 3,3 милиарди евра што стои долг на централна влада, го немаме оној кредит од 600 милиони евра што го зема агенција или државно предпријатие за патишта за од Кина за изградба на двата автопати. Значи ние тука немаме калкулирано уште многу кредити. Во она што многу се нешта прикажува... немаме калкулирано, не само тоа, различни нивоа на власта. Кој ги знае денеска поединечно 80-те општини како стојат тековно со тековните обврски? Дали некој правил пресек на биланси нивни, колку имаат искажени обврски, колку имаат превземени, колку од нив реализирани, колку се во тек, колку се во судски лавиринти, постапки и така натаму и така натаму. Значи, само еден сегмент. Или одите и дотамо, сега се барата со новата измена со терминот финансиска гаранција. Значи, каде што владата дала гаранција. Прво, номенклатурата што значи гаранција? Владата едно е кога дава финансиска гаранција за вакви трансакции, друго е која владата нормативно влегува како гарант по законот, по сила на тоа што е регулиран во закон. А ако, например, Народна банка на Република Македонија е со статус на правно лице 100% собственост на владата или оснивачка што е владата, па на крајот на годината, не дај Боже, поранешниот говернер е тука, искажува и загуба, и ако не постигнуат резервите да се покрие загубата, државата е одговорна, односно владата е одговорна. Како што и одговорна, да го прифати и вишокот. Па значи колку вакви агенции, институции, заводи и слично се на некој начин кои оперираат како правни лица, 100% собственост на државата, за која државата не дала некакви гаранции при нивното евентуално задолжување. Што значи задолжување? Не само на пазар, на финансискиот пазар на пари. Задолжување значи извршување денеска на некоја, нели, обврска во која што вие на некој начин сте преземеле обврска, ама не сте ја измириле. Тоа е исто така задолжување. По сила на тоа дека вие сте оснивач, вие сте собственик, вие сте нормативен должник на тоа. И вам ви припаѓа, не е битно статистички дали ќе ја прикажете или не. Значи, едно е статистички колку е технички се барата со нивото на долгот, а колку е фактички, односно економски, долгот на владата. Така да тука ние би се изгубеле во сета ова пресметка и никој, баш никој, мислам дека институциите не можат во даден момент за многу краток период тоа да го утврдат. Тоа е процес кој што треба перманентно да се работи најмалку 6 месеци. И тоа од една независна институција која ќе скенира многу длабоко сите овие побарувања во врски. И една само сакав, by the way, што се вика една димензија, друга во јавноста за јавен долг, кој што не се толку дебатира. А јас неколку пати го имам спомнато, не само во теоријата. Видите, јавниот долг ние го гледаме и дефицитот како amazing deal. Го гледаме повеќе поврзан и како економска категорија. Малку се третира како социјална категорија. Во смисла на интергенерацијски проблем на генерациите. Поготово долгорочните јавни долгови што ги имаме. Па во прашање легитимитетот на влада која вели
Јас сум легитимна и овластена да менаджирам со јавните финанси затоа што имам мнозинско, апсолутно мнозинско подршка на граѓани. Па кој ги праша тие граѓани што денеска се 10 годишни? А кој кога треба да го враќаат евроврзницата, ќе имаат 18 години, ќе имаат право на глас. Значи, тие граѓани, таа таргет група, не учествува во политичката одлука денеска за прифаќање на таков долг или не. Значи, целосно и интергенерацијски треба малку да се разгледува ова, што значи ова, што им правиме ние на нашите генерации. Така, кога веќе ја спомнавте структурата на долговите, не само кон надвор, анализата покажува дека од почетокот на годината и внатрешните задолжувања кон домашните кредитори веќе станаа долгорочни. Веќе ние не взимаме оние 3-месечни, 6-месечни харти од вредност. Веќе се задолжуваме 2, 3, 5, 10 годишни дури обврзници и од домашни кредитори. Значи, се е тоа акумулација на некои долгови што во иднина ќе треба да се плаќаат. Да, во еден период владата Божем ја прифаќаше кој може би беше коректна, да речеме, порака од меѓународните институции, дека е подобро да таа се задолжува на домашниот пазар, што повеќе, и тоа не значеше тоа дека треба да дојдеме во оваа ситуација во која што најголем дел од средствата кои што би оделе за кредитирање од откај не зена позајмување. И јас сум се веќе досаден околу оваа бројка и самиот себе се сум се обраќал за тоа дека се крие јавниот долг, дека не ја знаеме правата бројка на различни микрофони и различни позадини. Мислам дека, многу кратко, една мала забуна им внесе, иако оваа влада не може ништо да ја забуни, последниот извештај на Меѓународниот монетарен фонд. Значи, тие секогаш, ако се сеќавате, се вадат, ако било кој независен економист или опозицијата нешто каже околу незината економска политика, секогаш е тука 3-4 реченици кои што се вели како вие зборувате тоа, го зборувате од политички причини, МММ, Светска банка и така натаму само ни аплодира на нашите политики. Последниот податок кој што излезе од последниот извештај на МММ, каде што децидно стои дека јавниот долг на владата пред земањето на оваа евроврзница, значи пред овие 500 милиони, што се отприлика околу 6% од бруто домашниот производ, без нив, дека јавниот долг, без долгот на Народна банка, значи цврсто запишано таму, without на БРМА, е 44% од бруто домашниот производ. И тоа створи една паника кај нив. Имаше две несмасни изјави. Она, не несмасни, тоа се редовни изјави. На министерот на финансии на прашањето, МММ вели дека е 44%, тој одговара, не е толку. А колку е, никогаш не одговара. И тој вели, не, тоа не е толку. Имаме секогаш постојано такви одговори. Да, главно образложение е различно методолошко мерење. Која е различна методологија? Да. Таа е методологијата. И второ, имате уште една скандалозна изјава на гувернерот, кој исто така пред сервисот, значи пред македонската телевизија, пред цела јавност, на прашањето дали 44% од МММ е веќе сериозна сигнал, тој лаже. Лаже, мислам дека е нормална држава, јавниот обвинител треба да излезе и веднаш надвор да го сопре. Лаже дека таа бројка МММ ја прави заедно со долгот на Народната банка. Иако може да дискутираме што значи тоа, но ја тргаме. Значи таму цврсто, многу јасно стои дека тоа се 44% так. Без долгот на Народна да, банка. Да, веќе и ние пробивме со оваа сесија во делот на економските уставни измени. Јас се присутните ги повикувам доколку има некое конкретно прашање. Да. А за Народната банка, да. Уште еден член, еве, ако ми дозволат организаторите, кратко да го абсолвираме, применување на Народната банка, Bank of Macedonia би било, ингеренциите се менуваат, кратко што тоа ќе промени на терен, дали ќе повлече некои последици? Најкратко. Значи, тоа е амандман од 35 и тоа е амандман бара промена на името од Народна банка на Република Македонија во Банка на Македонија. И има уште една измена таму, ја одредува поинаку целта на Народна банка, бидејќи во постојниот член 60 во Уставот, главна цел на Централната банка ја е запишена одговорноста за стабилноста на домашната валута. Стабилноста на домашната валута, тоа е главно монетарната политика и обштата ликвидност на плаќање во земјата и така натам. Ова за стабилноста на општата валута е грешка што стои во Уставот и тоа треба да се промени. Значи, тоа е грешка направена уште на почетокот и тоа требало да се промени. Но
тие сега ја препишуваат одредбата од ЕЦБ, дека само инфлацијата. Тој член треба да се дискутира, бидејќи главна поента на кризава беше централните банки мора да партиципираат многу во одржувањето на финансиската стабилност. И во Законот за Народната банка, како втора цел е наведена финансиската стабилност. Без оглед што пишува во статутот на ЕЦБ, ЕЦБ, федералните резерви, Европската комисија, во паниката од кризата, се бавеа со прашањето на финансиската стабилност, не со инфлацијата, бидејќи инфлацијата ја немаше во тој период. Значи, овој член треба да се обмисли кога се работи за што е тоа целта на Централната банка. И ако пишува и финансиска стабилност, ЕЦБ нема да рече, вие имате погрешно, не се вклопува до буква со она што ни е запишено таму, бидејќи праксата го демонтираше тоа. А во врска со името, тоа е ништо. Тоа е промена ради промена и тоа ништо не менува, тоа само произведува некакви трошоци. Ништо друго. Тоа има врска, па треба да се промени се. Така. Комплетно. Со тоа име. Тоа има врска со нешто друго. Тоа има врска со следното. Комунистите имаа футуристичка визија и сакаа да направат ново општество. Врз предпоставки кои што не се потврдија, произведува големи кризи и проблеми. Груевски исто така е обседнат со нешто, но тој е обседнат со минатото. Неговата визија е свртена кон средниот век, за разлика од оваа другата која што не ги најде правите механизми да обстои како една хуманистичка идеја, убава замисла, сон и така натаму. Значи, ово е свртен назад. И бидејќи е свртен назад, тој сака да направи дисконтинуитет, комплетен со се што било. Од фасади на градовите Скопје до еве вакви тривијалности, иако тој не се повикува како што се повикува за други амандмани. Епа, има пример во Хрватска или има пример, не знам, во Германија, таква и таква одредба. Епа, има пример на многу држави, кај што исто првиот збор е Народна банка. Но во тој случај тоа не важи. Ете, мислам, таа патологија е заедно во сето ова и потреба и патологија сместен во овој член. Јасно, во интерес на времето, еве, јас ќе бидам кратка, само ќе повикам присутните дали имаат некое конкретно прашање, некоја повод, причина се вклучат во дебатата на темата. Доколку нема, предпоставам дека бевме премногу јасни, кажавме се што имаме да кажеме. Да. Ви благодарам за учеството, господа. Еве, ја најавувам кафе пузата, па потоа продолжуваме со третата сесија. Коктел. Ете, го сгрешив на крај. Реков кафе пауза, тоа е коктел. Ќе бидат пријатно изненадени дека е повеќе од кафе пауза. Да, добро. Да нема да ми се наѓите.